Во што верувате вие? Во датумот или во Господ? Шилегов со реторичко прашање даде одговор на реакцијата на МПЦ, која следеше по неговата изјава дека Божик ја расипува новогодишната атмосфера. Им порача на свештениците и на останатите дека ова е прашање што секој требало да си го постави, ама немал намера да се расправа со МПЦ. Она што мислам дека како лажна дилема се наметнува, барем која е верата во прашање, е дека не се слават датумите, туку Бог. Од тие причини, ако го славите Бог, тогаш веројатно е ирелевантно датумот. Она кое што јас лично го размислувам и јас сум убеден дека е тоа мислење можеби на 80% од граѓаните во државата, припадници на Македонската православна црква. Моето лично мислење е дека тоа треба да го правиме со остатокот од цивилизираниот свет. Пред некој ден градоначалникот јавно си кажа дека Божикниот пост им сметал на новогодишните славења, па затоа сме требале да го славиме пред Нова година, односно според новиот календар на 25 декември. Ама на прашање на Алфа, МПЦ му порача да не се меша во црковни работи. Ако сака, нека си го слави тој на 25 декември. Радоста е на црквата и верниците, а не на политичарите. Божик е втор најголем празник во христијанството. Црквите кои го користат грегоријанскиот календар го прославуваат на 25 декември, а оние кои се водат по стариот како МПЦ го чествуваат на 7 јануари. Македонија, Србија, Русија и Украина се меѓу последните кои сѐ уште се водат по јулијанскиот календар.